Ново мултифункционално возило за чистење доби јавното претпријатие ИСАР Штип. Ова е донација од ИПР, а во рамките на проектот Унапредување во заштитата на животната средина. Оваа активност, овој проект е во износ од 5,8 милиони денари, од кои што 4 милиони денари се од програмата за регионален развој за 2025 година, а 1,8 милиони денари се од буџетот на општина Штип. Како што кажав, со оваа активност, со оваа набавка на ова возило, ќе придонесеме за почиста животна средина. На овој начин, јавното претпријатие ИСАР го прошири возниот парк со уште едно ново современо комунално возило. Во голема мера ќе се подобрат услугите кои што јавното претпријатие ги испорачува кон граѓаните. Ова е еден позитивен пример на соработка меѓу институциите, односно Источнопланскиот регион, општина Штип и јавното претпријатие како краен корисник на оваа донација. Во претходниот период штипските комуналци со поддршка од општината и градоначалникот Иван Јорданов, а со сопствени средства по подолг временски период го обновија застарениот возен парк. Во претходниот период од 15 месеци, јавното претпријатие ИСАР, со поддршка на градоначалникот и општина Штип, со сопствени средства набави шест специјализирани возила за потребите на извршувањето на секојдневните работни активности на јавното претпријатие. Со цел општините од регионот видно да го зголемат квалитетот, но и ефективноста на услугите кон граѓаните, ИПР за оваа година ги утврди трите најважни приоритети. Како прв приоритет беше определен визибилити студија и техничка документација за стационар за кучиња скитници, а втора активност реконструкција на низ училишта и градинки во градовите од источниот плански регион и како трета активност беше дефинирано набавка на возило за замена на лед светилки за општина Делчево.